Груевски возврати на забелешките на европарламентарката Дорис Пак за името на аеродромот во Скопје. Охридскиот се вика Свети Павле, вели Груевски, па Ватикан не реагира. Кавгата дојде од другата страна, бидејќи некој смета дека ние не можеме да како да се вика нашиот. Ние не се наутивме кога тие нивниот аеродром го крстија Македонија. Името на солунскиот аеродром е Македонија и ние не го коментираме тоа. Тоа е во ред. Тие имаат територија во северниот дел која што се вика Македонија и така одлучиле. Тоа е нивно суверено право. Тие се суверена држава, имаат суверено право да одлучуваат како ќе се вика нивниот аеродром. Може да го крстат ако сакаат и Скопје. Ние немаше да се налутиме ако го крстија и Гоце Делчев. Како што верувам дека Франција немаше да се налути ако го крстевме Шарл де Гол. Кога се сака да се најде нешто за да се испровоцира дека некој е повреден, навреден, атакуван со нешто и така натаму, се наоѓа во сѐ, па дури и во тоа. Тука нема многу простор за да се каже дека некого сме провоцирале. Ние никого не провоцираме, ниту пак со тоа кажавме нешто друго. Кажавме само дека владата одлучи аеродромот да се вика Александар Македонски во Скопје и во Охрид да се вика Свети Апостол Павле. Досега немаме добиено реакција од Ватикан.